собрале пазарџиите тука, сакаат да им се овозможи да се отвори тука пешачки премин. Затоа што оние сакаат да се гради тука, во ова место сакаат да се гради зид, метар, метар и пол, 2 метра, за да не поминат луѓето. Во тоа е суштината. Ние тука сакаме да ни се овозможи да се отвори тука еден пат пешачки премин. Тука имало увек и пред 50 години, и пред 100 години. Е, сега ради мостот тука, ради надвожњакот тука е затворен пешачки премин. Поднесовте барање до надлежните? Па сме биле многу пати. Јас не сум бил до, меѓутоа тие од организаторите што се на Скопски пазар биле до кај општината, меѓутоа ќе биде, ама нема, никој не презема никој ништо. Дали тоа е затоа што подобро со робата кога поминувате? Па треба тука и за роба, и за колички, и за луѓе, и за стари, и за жени со деца, и за некој. Мостот, мислам, мостот е направен, меѓутоа тој е ептен висок и неадекватен. А и тие мостови не функционираат нигде во градот, ни во Влаје, ни овдека, ни во Чаир, нигде. Нека ми каже некој дека некој мост си функционира за луѓе. Или се направено со кафичи или нешто се користи за нешто друго. Иако што не е лошо што е правен, меѓутоа не е функционален, никој не го користи. Што ќе преземете понатаму? Што ќе преземеме? Ништо што ќе преземеме. Тие, па, машините денеска што беа тука, отидоа, сега што ќе прават, не знам. Не сум убеден во тоа. Ние тука на пазар работиме, меѓутоа има потреба тука од пешачки премин, сега. Кој ви кажа дека ѕид баш ќе се гради? Па се гради тука, се копа темел тука, еде, од кај Грмушките ги го искорна паркот. Копа темел се од кај Грмушките до таму, до кај тој пешачко таму доле.